Поранешниот директор на Фондот за здравствено осигурување, Орхан Рамадани, одговарајќи на прашањето околу буџетот, рече дека клиниката може да набавува одредени лекарства само доколку за тоа има одобрени од Министерството за здравство и Фондот за здравство. Тој истакна и дека секоја година буџетот на клиниката растел, но растел и условниот буџет кој всушност представува дополнителни трошоци. Во 2017, ако буџетот било 600 и нешто милиони денари, а условниот буџет било 71 милион денари. 2018 63 милиони денари, 2019 305 милиони, кога е земено многу повише, влезени во листата, односно давени согласности за 16-17 лекови, и 2020 е 336 милиони денари. Поранешниот веде директор на фондот Миле Сугарев и во неколку наврати раководител за финансиски прашања изјави дека ниту имал можност да забрани набавка на лекови, ниту пак сакал тоа да го стори, бидејќи сепак се работи за потребни лекови за болни. Јас се судирам со ова, веќе 17 години работејќи во фондот. Дали да му забранам на директорот ден во состојба, 6 месеци, да забранам да не купува лекови, оти нема пари? Ја со сета почит на сите и на законот, одговорно тврдам, ја не сакав да се ставам во улога да забранам да се купи лек и да осудам некого на смрт, оти него да било лекови. Пред анкетната комисија, како сведоци се поканети и актуелната директорка на фондот, Маја Парнаджиева, и екс-директорот Ден Дончев, но тој не дојде на седницата.